Со музичариве, со вас има многу интересни дешавки. Сега ќе ви кажам, ова пред 25-6, можда 30 години, се имат случено, ама жива вистина било. Музичар ми се чини, пејач беше од Кичево, кичевско не е ни важно, ама заебант голем. И, ало, Шанк, потивко малу. И гужва ми прави ваму, Тетинов не е в Шанк, одма гужви се прави. Не е една мака. И сега овај му вика, заглавиет после свирка, кој што делите бакшиш ваму, таму се запиве до 2, до 3 сабајле. И вика, се враќам дома, жената чекат пред телевизор. И ме гледа, ме глута жена ко жена, разбираш? Кај си до сега? Кај да сум, ево. Ево, ама мене маш ми требит. И ова викат, кај да ти барам маш во 3 сатот сабајле да му се снеми. Јако, бате, ама жива вистина, е. Шо те ти? Ти си маш? Абе, оди фати џогеро, но на му мафлосе си. Дечка, ајде продолжиме со музика. Мажов бил тој. Оди бегај, мафлосе си, не можам. Ме побудале. Надгла пак цело време. Бо, не бе, нервно попуштив. Не, не знам веќе шо да се напијам. Ајде на здравје.